Родиться чоловік Ромбій! Родиться чоловік Скот умрі! Скотський цел живот ради за другі другі моти! За тугі білі дворові купайся цирні кровові! Динові ліце динові середньошкотські маки големи! Наша то присутство овде кажу вам ногу! Кажу вам, яка ние не сме само неколько, што може да бидат лесно изигнорирани или уште полошо изманипулирани. Ние сме личности. Кажува дека сме храбри, силни и сплотени. Кажува дека сме мокри. Кажува дека не се плашиме. Кажува дека можеме да функционираме како око, нераздални. Кажува дека сме позитивна нус појава на вашата цел, нација на медиокритети. Кажува не! Кажува не на вашите лоши реформи во образованието! Ваша шанса да забрете, шанса да го подобрите образованието, шанса да не мотивирате, шанса која не само што не ја искористивте, туку не ја ни приметивте. Изгора на тоа упорно продолживте со галоп на див кој да ме туркате до крајни граници, рамно до дно. Знаете што? Оваа маса,
ова овде е вашиот најголем успех. Ние ќе го градиме светот кој што го чуваме. Јанија на Киевска.